Македонија е умерено подготвена во повеќето области од земјоделството и руралниот развој. Добро ниво на подготовка има во делот на безбедноста на храната, ветеринарната и фитосанитарната политика, додека во рибарството, регионалната политика, координацијата на структурните инструменти и финансиските и буџетските одредби нема или бележи ограничен напредок, оценува Европската комисија во најновиот извештај за напредокот на земјата што беше објавен вчера. Според комисијата, одреден напредок е постигнат и во сегментот на усогласување со правилата на Европската унија за заедничка организација на пазарот. Во однос на руралниот развој, добар напредок е евидентиран во апсорпција на ЕУ фондовите ИПАР-2. До крајот на 2020 година исплатите надминале 4 милиони евра. Напредуваат и подготовките на ИПАР-3 програмата. Од суштинско значење е кадровската екипираност на платежната агенција на која треба да се поработи, а и националната политика за рурален развој треба да се усогласи со правото на Европската унија. Наредната година Македонија треба особено да поработи на раздвојување на директните плаќања, како и пренесување на фарм регистерот и системот за идентификација на парцели на платежната агенција. Треба да се усвои и законска рамка за натамошно согласување со правото на Европската унија од областа на заедничката организација на пазарот, како и да се вработи квалификуван кадар во ИПАР структурата, согласно обемот на работа, порачува комисијата. Во делот на безбедноста на храната и ветеринарната политика, каде е евидентирана добра подготовка, се сугерира да се зајакнат капацитетите за собирање податоци, верификација и анализа на Агенцијата за храна и ветеринарство, да се подобри функционирањето и сигурноста на системот за идентификација и регистрација на животните, како и да се спроведат акции за постигнување одржлива употреба на пестициди, стои во извештајот.